Po katastrofalniot земјотресот во Албанија, експерти од асоцијацијата Налас од југоисточна Европа ги согледуваа аномалиите на системот за заштита и спасување. Делот настанот беше и раководителот на територијалната противпожарна единица Штиптонија Танасов. Има со задача да ги согледа, да го согледам како функционира системот на заштита и спасување во Албанија и да дава свој совет и се со цел тој да биде што подобар за да не се случуваат вакви тешки последици при различни несреќи. Има шанса да разговарам со сите побитни луѓе во однос на заштита и спасување, како на државно, така и на општинско ниво.